Здраво дечки, тука сме со Максим, вие го знаете како Чика Thunder. Денеска снимаме втор дел од погрешни одговори. Така се вика серијалот. Има правило каде што ќе поставам 20 прашања, а може да сме да одговори точно. Значи даваш погрешен одговор како сакаш, само не смееш точно да го кажеш. И иначе се договоривме с темови, почна врне снег надвор. Кој занамерно. Одвај дојдов, рекорд беше затворен. Значи да го накариш Максим да снима снег ќе падне. Дали си спремен? Одвај, ај, ако мора, ај. Ако нешто не ти окей со прашања, слободно стани и оди си. Добро. На почеток лесни пробови. Добро. Како дојде до тоа каналот да ти се вика Чика Thunder? Не смееш точно одговори. Кога бев мал, се шетав, многу се шетав и еден така сончев ден, бев на нивата со тато, копавме заедно и наеднаш почна врне, почна да исура дожд, почна да маат громотевици, ме мамна гром и така ми дојде на димокот Thunder и сега сум малце ненормален поради тоа и така. Се приметува дека се удрен од гром. Да. Второ прашање. Од каде наоѓаш инспирација и идеи за видеа? Инспирација и идеи за видеа наоѓам од познатите македонски јутубери како што се Благадуша и некои други. Како вид на хејт најмногу ти смета и како се справуваш со него? Ми хејта кога ќе ми кажат дека сум пичка и кога не можам да се справам со него, одам дома, кога сум сам, се заклучувам, почнувам да плачам и така го поминувам времето, кога ќе видам некој таков коментар. Вашиот Чика Thunder плаче по дому слободно време. Окей. Сите плачеме понекад. Добро, ајде. Како да се добијат повеќе преплатници и прегледи? Да го сакате да снимате и да го сакате да имате повише преплатници, повише субскрајбери, тако звано, и повише лајкови и прегледи, треба да имате голи слики од вас и да ги постирате било каде, верувајте ќе успеете. Мали збори од искуство. Ако сакате да видите, имате линк од неговиот канал и од Инстаграм, ама малце повозрасни видеоте, пошто сликите се и од слики возрасни. Мислам, ако се замислиш за година од сега, добро, до каде си стигнат со каналот? да се замислам за година од сега до кај ќе стигнам со каналот. Да. Мислам дека ќе имам нема да имам уствари субскрајбери, мислам дека ќе ми го изгаснат каналот, ќе имам многу копирајтс и така. Пошто ќе видам уште по-ненормално што сум сега, ќе заебавам луѓе на улица, ќе дупам полиција, може и ќе отидам у затвор и тоа. Болја контент, видео у затвор. Там не, ме пикна у затвор, ми падна сапун од наредно видео. YouTube или YouTube? YouTube. Нема некој да слушал да кажа YouTube. Ако ме Се слушне, вика YouTube, значи ми иде да ве земам да ве утема. Значи да земам да ве уја. Никој YouTube, значи YouTube и крај. и англиски ако слушаш? И англиски било ако го слушаш, YouTube се YouTube. YouTube е YouTube, нема YouTube. Јас се ни гласен на Сите викаат YouTube. Никој не вика YouTube. Во Америка никој се вика YouTube, не. YouTube, тоа се чита YouTube и нема YouTube, сваќаш? Тоа е тоа. Никола, поправи си го мислење. Да. Кој ти омилен македонски јутубер и светски јутубер и зашто? Македонски омилен јутубер ми е кажав и пред тоа, од него добивам инспирација. Не, Благадуша ќе си го кажам. А светски омилен јутубер ми е оној песна што беше Бич лазања. Бич лазања. Тој. PewDiePie. Да, тој. Дали тоа што си познат јутубер смени нешто во твојот живот? Да, смени, возам Ламбо, имам 4 јахти, имам куќа исто така во Грција, имам куќа ни сега во светот, имам куќи, имам ниви, имам работници, имам робови, имам и така.
Работете и вие на YouTube, станете ютубери, ќе имате ламбо и то. Да. Секогаш на толку млади години, толку многу успех да имаш постигнато, ретко кој може така. Да, ама се уште не сум дошол до крајот, ќе има уште многу, така да, Допрва се загреваш. допрва ќе почне тоа. Најголема причина, ако има некоја, значи ако има една причина поради која што ви прекина од YouTube, која е таа? Причина да ми каже девојка ми дека дека ми се глупи видеата, одма ќе се откажам, одма. Значи не ми само одма се откажувам и тоа. Се чекаш, она мисли дека се добри видеата? Се за сега. Најди си нова девојка. Ова беше добро. Ова беше добро. Не знам дека се само го. Не бе. Најинтересна, лоша или добра дешавка со фан. Добра или лоша? Значи без вас, дека само да е најинтересна. Може дека се слушно да тук. Чекай малце. Да размислам, не ми работи мозок. Па као не ми текнува као најинтересна, а ми текнува една доста интересна. Беше митап на школка, има околу 2000 сабскрајбери. На Инстаграм ме праша кој ми е омилено јадење. Ја реков кој ми, макарони со хопла. И на митапот дојде со јадење. Брат, дојде со кутија, внатре спремено јадење во кутивче, све, со винишка, со ложичка, со салфетка. Дојде на митапот и ми го даде, брат. Макарони со хопла. Макарони со хопла Жити се. спремено, брат. Да јадам. И ги јадев, дома ги јадев, добри бе. Озбилно? Добри бе. Не се плашев да не бива сајно нешто, ама добри бе. 12 прашање. Добро. Зашто моментално снимаш со мене? Затоа што си познати ютубери, сакам да ме бустаат, сакам како да бидам на поише страни избацен, isфрлен на YouTube, на интернет, као поише луѓе да ме сознаат, да станам уште побогат и да си купам, планирам се уште едно ламбо со тие пари. Но тоа сам мене ме росташ. Што снимам со Никола, со тебе, со тебе. Ајде. Како стана твојот канал познат? Како мојот канал стана познат? Често кога бев помал, кога го отворив каналот, многу често одев на Битпазар. На Битпазар продавав мои гаки, Користени? користени. Често одев на Битпазар и продавав гаки, користени гаки, кои што беа малце со подруга боја. Имаше луѓе на Битпазар кои беа стварно уметници, како мене. Уметници се малце чудни луѓе и не секој може да им ја разбере дејноста, тоа што сакаа да го кажат преку нивната уметност. Мојата уметност беа поморчани гаки. И дојде еден уметник кој што многу се заинтересира за мене, ме праша кога ги продавам гаките. Усвари, ја го познав тој дечко, тоа беше Стојан. Стојан беше многу познат ютубер во раните тие години, пред 2-3 години беше многу познат ютубер. И рече, мали, ја те знам, тебе те видов еднашка, дај ми ги сите твои гаки што ги имаш, ќе те направам познат ютубер и еве ме сега каде сум. Значи Стојан. Стојан. Што би побарал за возврат, ако мораш да ми ги мириснеш чорапите? Све ќе добијам. Знаеш да правиш битови? Да. Еден. Правам, имам Еден. со 45 кейсов за музика. Звук. Еден бит ако може, еден добар бит, направам? што планирам да правам песен. Озбилно? Ова е. Битот е мен. Ке ти мирисам човек, ама еден бит да има. Добиваш 2 милиони евра, Добро? ама мораш да прекинеш YouTube за секогаш. Прифаќаш? Да. 2 милиони евра, вие не знаете колку се, дечки. Не смеш да отвориш друг канал, не смеш ништо, се секогаш YouTube. Ај, Не толку го YouTube затвори. смеш да гледаш, не смеш да Аз смеам да гледам. Да снимаш, не смеш никогаш повеќе. Као, Ако не смеш више да се занимаваш да бидеш позната личност.
прави. Не, зашо позната лично знаме све? Кога ти дават 2 милиони евра, Добро. подобро на YouTube, добро. Инстаграм, брат, преку Инстаграм може би имам многу попозната лично. Да, реално. Не, да, така нешто. Така Ја нешто. мислам дека секој би прифатил така, брат. По 2 милиони евра кој нема да прифати како не YouTube, како брат, телефон нема да имам, брат. Не, сега, знаеш што? Се некој ќе рече, некој ќе дојде, не, животот ми е YouTube, не може. Да. И мене. Знаеш ги и мене? И мене, ама еве се трудам да избацам видео и мене ми е животот, као пола живот ми е YouTube мене, четвртина. Ама за 2 милиона евра јебем ти живот. Нема да живее. Имаш 3 деца. Како се 3 викаат? Да прашам? Повеќе пријател? Да, може? Може. Или 50-50, дете и пол, како сакаш. Сега. Повеќе му се јавиш. На жена ми. Првото дете ќе се вика Блага, второто дете ќе се вика Душа, а третото име ќе се вика Руби. Што мислиш за уметничкото дело Ајде Джипери? За Ајде Джипери мислам дека извонредна песна, бидејќи има милион прегледи, Милион и пол веќе сега во моментот на зборење. Милион и пол прегледи, не може да има секоја песна, може да има песни што се само, значи, quality песни, со добар глас, со све, значи, добро, да не се кринж, значи, не е кринж, и да. Дефинитивно. Имам информација дека снимаш песна со Блек. Добро. Кажи ми дел од текстот од таа песна. Као референот, нешто? Било што можеш да споделиш без да те тужи како тоа. Ајде, влекни громче, јас сите заедно се забудувам. Последно прашање. Добро. Дали можам и јас да бидам добар јутубер како тебе еден ден? Не. Не можеш, затоа што за да бидеш јутубер како мене треба да имаш муда до колена, ти можеш да имаш до вака волку надоле. Немаш до колена. Не можеш тоа. Брато, кај знаеш? Не се знам ја и имам слики. Не, нема гале. Толку сечи, толку готово, знам. Тоа беше за видео, да говори си 20 прашања, брат. Јас си одам кафево. Ќе го следиш ти, јутубер, си познат, брат. Се гледам, ајде, брат, чао.